Непозната материја со црна боја, што подоцна премина во светло сива, истекуваше пред пладнето од испусна цевка во коритото на Кочанска река кај мостот на влезот на селото Горни Подлог. Освен заматувањето на речната вода, во околината можеше да се почувствува и необична миризба, што најверојатно е резултат на испуштањето на отпадните материи. Земеделците, кои први го забележале загадувањето на водата во реката, веднаш ги известиле одговорните за наводнување на оризовите површини вработени во водостопанската подружница, кои излегле на терен и ја констатирале состојбата. Се испушта некоја материја црна, парчиња, не знаеме од што доваѓаат и од кое својство се, меѓутоа од оваа вода ние наводнуваме дел од оризовите полиња, каде што има направено сега штета на самите земеделци и на полињата кои се засејани со ориз. Дали пријавивте некаде? Моментално е пријавено во инспекторатот и се работи на откривање од каде доаѓа оваа материја и да се види од кое, какво својство е. Ќе бидеме принудени да ја потргнеме оваа вода и да се траже друг дел од да се некој надополнува тие површини со ориз, односно оризовите полиња со брегалничка вода која е почиста. Меѓутоа, иста вода оде и надоле во Чишиново, така да ќе имаме проблеми со тие полиња. Со оглед што се работи за испусна канализацијска цевка, на која се приклучени повеќе корисници од индустријската зона, за сега не може да се предпостави од каде истекува отпадниот материјал што ја загадува реката. Сепак, од водостопанската подружница Брегалница ги повикуваат сите субјекти кои се потенцијални загадувачи на речните води да престанат со испуштањето хемиски и друг вид отпадни материи. Со оглед што во моментот заполнење на оризовите ниви се користат само проточните води, реките во регионот се на максимално ниско ниво, па концентрацијата на штетни материи може да достигне енормни количини. Инаку, за краток период, ова е второ загадување на речните води во регионот, откако пред десетина дена слично испуштање на отпадни материи имаше во горниот тек на реката Осојница, од што беше загадена и Брегалница.